see them bloom for me and you. And I think to myself, tak je rodin. What a wonderful. Nie, nie jest jego pripaci pe toto. Tako si žive, sa majka mu žive. Si poreboteva po nešto po malku. Socijalno ne zima. Tuđa nega pod nasa po tri pati neko radila na tuđa nega. Se odi po socijalno po toa Zavodot za vrbotuvanje na tamnal. Nema, nekako pomoć nema. Toj ne može ni vrak plakata da si opori maliču. I tako si ostano. Со други проблеми додека растеше бидејќи тоа по болница на таму навамо тој е бил неистегнување на ногите боки. Беше ли тако и беше? У Скопје ли беше, со тоа текчиња такви остава на нога и го истегнува на ништо не било се тоа. А со луѓето вака со околината? Тоа си контактира добро, си се дружи, има се другари. Оди по црта нешто се знао, ќе се некои реклами така нешто пишува, што на одлије повеќе и само жалосно што, што нема никаква помоќ од држава, да тој е инвалид. Ајде социјално да поднесе документи за туѓа него. Не може да го правим туѓа него, зашто? Ја овде зима, тој не зима, за него нема. Не. Не ми одговара диагноза. Pa ne mi odgovara ova dijagnoza, tri pati mi odgovara. Sve opak je pravilno. Kako je dijagnoza barat? Da si, treba da legneš u krevet. Da si čorav i da si gluf. Treba da legneš u krevet i da si peti dijagnoza. I toga šoki mi si ti pari, ja sad bi sam čorav i gluf. Ali gubi se. Oš, teško si na nego. Redko neko drugar da mi pomogne. Mnogo se redki, iako ga imam puno. Редко, али повеќе луѓе сакаат јасна работа, не значи цркам тие работи, умешките си на некој начин, си правам тие нелепнички, едно било штампање. Ама не се живе тој раде. На мајци и така, али, па и тоа не е тоа, ги има куно што прават тие работи. И треба му лекови, треба. Али мене ме викаат посебни луѓе. Мислам, мој луѓе што ме знаат, што сакаат јасна работа, чудно им. Прв пат кој почнам да работам, имаше празни дуќани што се прават. И идам јас. Едно време беше да. Добар ден, добар ден. А викам, гледам, немате надпис на дуќан. Може јас да ви правам? Ти ме гледа. Може. Зошто да што сакате? Тоа, тоа, тоа. Ја цртам за тие работи ги направив. Имате маса, столче, имам прво на столче, пак на маса. Има ги лепа на прозор. И го гледа излогот надвор и се чуди. Ти го направива? Нормално. А лава ти е браве. И така. Ама не може. Ама от тоа не може да се живе. Да не може, тоа ќе се е нормално. Може се затварят дочани, него што се отварят. Јас сум човек со посебни потреби. Мои работи се много по-скапни. И по... Е, за едни патики што треба да купам, треба да идам во Скопје, во Света Никола. Или по нарачка нешто. Добро, вие социјално... Не даваат? Не. Па не, социјално одамна не ми даваат, бидејќи живеам со мајка ми, мајка ми взимала као пензија, а јас живеам со неја и затоа не ми даваат. Колку ви има на 9000, колку има? Порано, пробавме и сестра ми беше со мене, тоа, како се викаше, мобилност да извадиме. Нели тоа као мобилно социјално, тоа дава околу 7300 тупане. И бевме со сестри ми, стварно. Да, бе, кажуваме на сирочка. Бевме со сестри ми и бевме. А тогаш брат ми не беше запознен, за маснашко ми и мајка ми. Што взимаше пензија. И прашувавме со сестри ми там, така и така. Вика, а доколку немате дома примање? Никакво. Под, не, под 20 или. Тогаш може. Кој е запостен? Ја викам никој. Снашка ми, зима, зимаше тогаш 12-11 сега тука некаде. Кој беше пред некој време? Мајка ми взимаше 9300. Значи, тука некаде 19 илјади. Не качаме И сестра ми кај, па може. А чекај, а сестра ти, а зет ти, и сестра ми, а молам, шо си има тоа ни везе? А сестра ми, а зет ми, Не да, затоа не ми дадоа тоа мобилност. И от тоа дигме Францио. Треба да напунам 6 години, ептен да паднам на количка и тоа.
Па, е... Ти прават проблем полиција со моторот? Не, не ми прават, нема зошто. Сите... Треба нешто дозвола за... Не, па. За позволена... И сите ме познаваат и знаат дека нормално ме гледаат дека сум инвалид. Да, па тоа тука држава кај не знам. Да, али е, тука бар, имам тука предност кај не. Али само малко ми е комплицирано зимно време, идам со автобус. Али па е, добро е шо близко стои тамо постројка Кајнац, близко ме возат и у град и не ми не плаќаат карта. Е, тука е добро. А порано беше интересно, шофер која ми викаше или кондуктор, дечки ти карта, ја вика, тебе па и на деца ли не плаќате? И тоа ми беше смешно и од тогаш никој пат не сум платил автобуска карта. Па и тоа е нормално. Нормално е за нас така. Па и да, треба така да биде. Треба да си ослободен. Освен од автобуска карта, ослободен си од нешто друго? Од овие партиципации, лекови, ти викаш некои ти треба? Не. Нешто све? Си купам. Све приватно. Нек не земав баш, земав едни лекови за коски, бидејќи ми болат нозите за коски, за мускули. И ако доктака ми ги напиша на рецепта, на кога отидов во аптека, тие идат без рецепт, се платят посебно. Добро, не беа многу скапи, али ипак па. Е, така. За членец сум во едно сдружение кај на Зовкоманово, за инвалиди. Не можам да ги пофалам многу, не можам да ги критикувам. Добри сум. Ме викаат понекогаш, само понекогаш. На три години еднашко. А идат се едни исти луѓе. Тоа не ми се свиѓа. Не само мене што не ме викаат, него има многу луѓе во Куманово инвалиди што не се ни зачленети, ни имаат потреба од нив, а не ги помагаат. А знам, сум слушнал од разни донации што примаат многу примања така, а не помагаат. Очекувам бар мала помош за мото. И сега ми треба банско лекување, да ме пратат негде на терапија. Како што идат во Охрид. У Дојран, или у Банско да ме пратат. Таква работа, не им барам ја 50.000 штуѓа. Само да ме пратат. What a wonderful world.